Почитувани гледачи на Спорт ТВ, добар ден од стадионот Атина Бојаджи во Охрид, каде помалце треба да започне првенствениот фудбалски надпревар, единствен денеска, другите се одиграа вчера, помеѓу екипите на 11 октомври и Охрид. Надпревар кои и другите надпревари кои беа овде се важни пред се за домакините, а секако и за гостите кои се приковани моментално на дното на табелата на прволигашката табела. За екипата на Охрид ќе настапат Карамачовски, Велески, Ѓорески, Мартиновски, Белица, Брадонјич, Далчевски, Клечкаровски, Калановски, Пројков и Димовски. За Прилепчани ќе настапат Коруновски, Обрадович, Данаилов, Мирчевски, Рутески, Крстески, Петрески, Кулески, Здравески, Тошески и Гешовски. Капитен на екипата на Охрид, Ѓорески Сашо, додека кај гостите Кулески Дејан. Надпреварот ќе го водат судиската тројка од Тетово, точно Мустафи Фатон, главен судија, Иса Емурли, Насуф Лјатифи и како четврти Бартон Јосип. Делегат на овој надпревар е прилепчанецот Гулески Маријан. Делегат на надпреварот од Прилеп игра екипата од 11 октомври од Прилеп. Еве бележиме почеток на самиот надпревар и веднаш да кажеме дека, како што реков, на Охридјани потребни му се бодовите, нормално и на Прилепчани, а посебно на Охридјани за зацврстување во горниот дел на табелата пред мини паузата која ќе престои после овој надпревар. Грешка сега на играчите на Охрид, може да биде опасно и прекрасен добар удар на играчите на 11 октомври, подобра одбрана на Карамачовски. И преку брзиот Гешовски доаѓаат во водство од 1-0. Потребен еден гол да тргне по офанзивно, може би треба екипата на Охрид. Одлично сега према Велески и бележиме пенал за екипата на Охрид. Велески беше во продор и тука бележиме и жолт картон. Ми се чини Данаилов беше тој на кого му беше покажан жолтиот картон и еве Охрид има шанса во 25-та минута некаде, поточно во 30-та минута негде од надпреварот, околу 30 минути се игра од надпреварот, да го изедначи резултатот и со тоа нормално да ја отвори победата и да се оствари таа победа за која Глечкаровски статива и кога не сака, дали беше тоа стрека или одбрана на према Димовски, може да биде опасно, ајде Димовски сега и 1-1, Христијан Димовски, прекрасен гол на Христијан Димовски, 40-та или 85-та минута од надпреварот, уште 5 минути, 1-1, се исплати она што Охријани го градеа цело време, после онај гол кој го примија по самиот почеток, Христијан Димовски постигна вистински еврогол и со тоа го изедначи резултатот на 1-1. Дали Охридјани имаат сила да направат нешто повеќе, да постигнат уште еден гол? Не. Крај на надпреварот. Значи Охрид 11 октомври 1-1 со головите кои ги постигна во 12-та минута Гешовски и со оној прекрасен гол на Христијан Димовски во 85-та минута кога го постигна прекрасен еврогол. Надпреварот заврши со поделба на бодовите 1-1. 1-1, можда повеќе очекувавме. Господин Антич, како го видовте вие надпреварот и која е вака
причината за овој резултат и дали сте задоволни нормално? Па нисам задоволен резултатом, а ни игра мојих играча. Борили се, али оно што сам тражил нису пружили ни 10% тога. Екипа Прилепа знао сам каки су, друго половина су пали, затворили се, мислим да и ту где су, ту им и следуе место, тако по игри, како су на друго половина су не играли. Sve su ležali, ja mislim da smo odigrali drugo polovine 20 minuta. Da li je bilo 20 minuta, ne znam, jer to je sramota za fudbalere prve lige, da ne mogu ni da igraju korektno i fair. Mislim da stvarno ne zaslužuju nikakav kompliment s moje strane. Mislim, ja sam fair uvek i korektno ocenjujem protivnike i kad je bolji, sve priznam, ali ovo sramota šta rade oni. Ležali su 25 minuta drugo polovine. Mislim da im ne ide na čast, zato i tu su gde su. Значи кривица посебно гледате кои своите играчи. Pa najveća krivica kod mojih igrača i naravno kod mene. Imali smo penal, da smo dali penal, sve bi bilo drugačije. Ja mislim da bi tad bilo drugačije. Igrali smo i Gaši mi je bio povređen, malo i tu hendikepirani, malo strajk, ali to nema veze s tim. Međutim, nismo odigrali како треба. Некако претежно се одеше на високи топки, а корпулентни назад беа играчите на 11 октомври, некако да се покрилна позиција или нешто по земја. Ето пеналот така и Александар Велески го изнуди. Дали може би му сугерирате на вашите играчи за тоа? Па јас сам им цело време причao само да спустимо лопту и да играмо по земји, или ја практикувам ту игру, нисам од оних тренера кои pričaju igrači i prave taktiku na dugim loptama. Što i dovede do izjednačuvanja. Imali smo i penal, imali smo još par šansi, tako smo u Turnovu odigrali fenomenalno, danas je katastrofalna igra. Borili su, ali nije to. Mislim da nisu pružili maksimum od trčanja. Krili su se, alibi, neki igrači su alibi, neki će da zažale što su uopšte u Ohridu. Ке биде подобро? Pa bit će sigurno bolje. Благодарам на овој разговор. Hvala велико. Разговараме со Маријан Секуловски, шеф на стручен штаб на 11 октомври. Маријане, како да тргне работа од мртва точка? Што вие и како го видовте овој надпревар? Бевте на домак на 3 бода, меѓутоа се испостави дека на крајот 5 минути пред крај попуштивте. Јас прво сакам да им честитам на моите фудбалери на залагањето на борбеноста, на дисциплината во играта, бидејќи голем дел од работите во дефанзива ги изработија добро. Меѓутоа на почеток да кажам дека после развојот на настаните не сум задоволен со бодот, бидејќи ако во клучните моменти од играта ние имавме доволен фонд на играчи и ако можевме да го издржиме ритмот кој што го наметнавме нарочито во прво полувреме, ние ќе го добиевме овој надпревар со неколку гола разлика. Меѓутоа го почнавме надпреварот со 3 деца од 18 години, во игра влегое уште едно дете од 18 години. Јас на сите тие деца знам дека им предстои добра кариера и мислам дека овој бод нарочито ќе биде поттик за тие млади играчи. Инаку надпреварот беше изедначен, ние поведовме на време, можевме во тој период да постигнеме уште еден, можеби и уште 2 гола, исто така и во второ полувреме, но да бидам реален, Охрид промаши и пенал, така што кога се ќе се собори, можеби нерешениот резултат е најреален. Меѓутоа, во мојата соблекувална владе, како да кажам, не е задоволство од бодот, туку тага зашто не ги зедовме 3 бода. Маријане, јас ми се чини да можеби ќе се сложиш или не со мене, сепак малце по-дефанзивно ги игравте овој надпревар, скоро до 85-та минута со еден исторен играч, Гешовски ми се чини дека беше. Дали можеби требаше да бидете малце поотворени, можеби тука можеби ќе дојдеше и до резултат, можеби она што го рековте 1, 2 или 3 гола. Ние во пресред овој надпревар се сочивме со огромен проблем, бидејќи двајца клучни наши играчи, Нове Ацевски и Денис Димитриовски, поради повреда не можеа да настапат на овој надпревар. Така што тактиката беше направена врз основа на играчите со кои што располагавме во овој момент. Имавме добар резултат, така што мислам дека одигравме паметно, чекавме Охрид да се подотвори уште малце поќе да ги казниме. Ги имавме тие ситуации, меѓутоа 2 пати Гешовски беше блокиран, еднаш голманот одбрани и тоа беа нашите шанси. Од друга страна Охрид одигра, не ни создаде ниту една шанса, така што и голот што го примивме беше една наша грешка, една наша. Али убав гол. Убав гол реално. Господин Секуловски, ви благодарам за разговор и посакувам многу успех во понатомошниот тек од првенството. Ви благодарам.